На стартот од неделава, зрак надеж за македонските земјоделци. Техничкиот министер за земјоделство Цветан Трипуновски на денешниот прв работен ден уште веднаш на теренска средба со тутунарите од Прилепско, каде ги слушна моменталните земјоделски проблеми, но и актуелните состојби околу досега невидениот хаос со откупот на тутунот. Како дополнителен заменик министер, во наредниве 100 дена ќе дадам сѐ од себе да се спречат злоупотребите, манипулациите, омалажувањата на земјоделците, која категорија практично јас треба да ја заштитам. Мојата позиција, за жал, како дополнителен заменик министер во оваа техничка влада, не дозволува да реализираме некои замисли и проекти кои што ги имаме, бидејќи е технички карактер на самата влада. Меѓутоа, пак ќе кажам дека улогата е да спречиме евентуално злоупотреба на оваа категорија на гласачи. Земјоделците, иако свесни дека техничките министри немаат ингеренции за радикални промени, сепак веруваат дека работите ќе почнат позитивно да се придвижуваат. Очекуваме да имаме надеж да одиме за понапред, за поубава иднина, пошто заминаа сите странства луѓево, мојата генерација, другари, е откажа земјоделијата поради што не е платено ништо. Пченка имав, култура пченица, никако не оди, се откажав од тоа. Само со тутун останавме и то не е платено, еве чекаме да се подкрени ценава. Да се надаваме дека над 360 да биде исплатено тутуно, да не биде долу. Не сме задоволни, имам инвестирано голема инвестиција, со аргати работам нон-стоп, околу 10 тона тутун да се собира, не се собира така, голема инвестиција имам. Значи, ѓубривото е оскапено, прскањето, се е оскапено. Трипуновски даде ветување дека во наредните 100 дена ваквите средби со земјоделците ќе бидат секојдневни во сите делови од државата, а по преземањето на власта по изборите, како што рече, ќе се пристапело и кон конкретно решавање на сите проблеми преку реализацијата на добро осмислените и целисходни проекти.